Да, подготовката, колко се взима, как, што ќе биде, значи, сценариото. Значи, денес од 11 часот ќе се одржи показна вежба во соработка со СВР Романово. Значи, општинска организација на Црвен Крст Романово и СВР Романово организира показна вежба за прва помош. Како дали возачите на град Романово знаат да да пружат прва помош на вредници? Така, колку учесници има? Околу 10 на волонтери и толку полицајци. Ова го правите, значи, со помош на СВР Романово? Да, значи, ова е традиционална акција, како има крводарителска и сега е ова показна вежба, традиционална. Како ви е разработена ова сценарија? Значи, дојде до студир на две моторни возила, колку жртви? Значи, дојде до студир на две моторни возила, има повредени и возачите треба да пружат прва помош, доколку не знаат. Тука настапува да учените волонтери за прва помош од Црвен Крст и покажуваат како треба да се пружи исто. Значи, прва помош треба да пружат случајни минувачи, така? Да, случајни минувачи или пешаци,